Zdravo živo, pozdrav od restorana Ekskluziv. Produžujemo se s serijala emisije za Kumanovo. Danas imamo novog sogovornika, Kumanovac, koji ki ni kaže poviše rabote za njegov život. A naši vaš gost je Jadranko Ristovski, inače čovjek koji ima bogatu istoriju za sebe, ali on to ki ni go raskaže. Jadranko, zdravo živo, kako si? Zdravo, Marjan. Ebe, dobro, baš mi je drago što me povikaste u emisiju, da spodelimo nekoj ubavi rabote o toj period na naš ubav život u ubavu Kumanova, grad na sport, na sportisti. Preda počnemo da zborimo, on je vikav, to je vreme bilo malo strogo, malo zaostanato, malo ovako, malo onako, međutim, i ovo je vreme, a pogotovo to vreme si ima svoje vrednosti i kvalitete. Vika, svako vreme ima i breme, znači težinu. To je vreme, veše vreme na disciplinu, znači posveteno se odviva sva rabote, da li bilo to i u školu, da li bilo to i на спорт, иначе Куманово за тој време, у тој период кога јас сам раснаја, имаше едно големо и убаво работу за мене и за цел град. Значи немаше дете кое не се бавеше со спорт. Значи обилуеше со многу спортски дисциплини: кошарка, одбојка, фудбал, мал фудбал, гимнастика, атлетика, бокс. Бокс е една како од подназначајни спортски дисциплини поединачни. Затоа што тој се темели Куманово на најголем успех. Ми смо се радувале, например, на Ацета Русевскога, на Реджепа Реджеповского, кога дојде во Олимпијаду, кога донесева медалја. Тој беше еден голем празник за град. Сви бемо радостни, луѓи потекнуваа во нашу средину. Да. Видујемо се заедно на Корзо. Значи, Куманово беше град еден, такој да кажу, како што се бие у прошлост, с поголем ентузијазам, с поголем дух на живеачку, понапредни бева луѓи, збору во смислу и на спорт, збору и во смислу на школување. Али ја некој тоа мора да кажемо дека во тоа време било невероватно другарство и поштување на човека еден према другога. Свак човек е бија респектиран од другога човека и тоа не е имало никакви ни зврски, ни превари, ни ништо. Самиот систем на социјалистичко уредување имаше таква агенда да луѓите се почитуваат меѓу себе. А таа дисциплина се стекнува од млади години, односно у самиот начин на образование. Значи, у тој период не само Куманово и цела Македонија и цела бе што ми сме живеали у Федерација, бивша Југославија, и тој систем на образование ваеше скоро на целу територија на простори. Јас се сетам, значи, како дете имаја сам 5 годинке, мајка ми беше преместена како учителка у село Винце, и тамо, да кажемо, ја како дете на учителку, си се играм тој у двор, песема е 5 годинке, и гледам некои луѓи да ваѓа. И сак ми тој остана усетење дека на саки 3 месеца од Завод за школство да ваѓаш инспекција, да видим колко е стекнато образование, колко ученици са напреднале. Сакам у кратки црте да кажу дека имаше систем на вредности на образование. И тие генерации што се искочили збору до 90-ту годину, са прави завршени, дали биле правници, економисти, инженери, тоа е било с квалитет. Нити имало подметување, нити имало врске, да кажу, чиста наука. И дел од тие стручњаци се у светски размери, признати наши. Јо те прашам, имаш интересантно име Јадранко, кум, откуде е, кој те крстија така? Јас сам се родија, значи, 6 октомври 1961 годину. Татко ми е бија војник у Бања Луку и значи јас сум се родија каде он бија војник. Најдобар другар му е бија, вика свега Барбаџони. Тоа е типичето Сплит Каштел Нови. Сплитјанец и он каже, ајде македонцу се родило син, па јас сам са Јадрана, звачемо го Јадранко и така. И значи, кум ти од Сплит на тебе? Да, сплитјанец. Имаш и контакт со снега да нас кажи? Па човекот е починат. Одамна и мале смо со децата контакт. По време од 2018 се видимо успешни луѓи у своји струке. Еден е правник, друг е инженер. Ја по тој линија, дека јас сам дипломиран инженер, занимавам се со енергетику и по некој случај имаше некоја работа тамо и ме ангажирава. Скоро едно 4 месеца и тој си ги враќам оние стари убави моменти на наши родители, како си живеало, како е било поштовање. Значи, самиот систем правеше вредности.
образовниот систем правеше вредности, док ако право споредбу за денешно време не би сакаја да направо споредбу. А, интересно е, кој би бе Стареко? Стареко на татка? Стареко на татка ми е бија еден градежен инженер, бија директор на македонски железници. Не е Кумановац? Не е Кумановац. Значи ти и куми Стареко од бан Куманова? Да, па тој са биле некои наши збору на татка ми, некои колега од студија кои се се поштовале и во тој време е такој кои се најблиски, а викаш га за кума или за побратимо. Исто и во моје време на студирање, со тие што смо студирале, најблиски луѓе, живиш у најубави години и викаш, ајде, пример, Марјан, студираме ти заедно, ајде ки ми бидеш кум или побратим. Значи, во денешно време куми Стареко су ти исто другари, од кутет или од кумано? Да. Добро, е се да и тебе ке те прашам на почетокот, како и свите, каде си ти роден тачно во Куманово? Јас сам роден, значи, деку во Куманово, на улицу Драган Стопаревиќ, број 18. Да објаснимо по-детајно, тоа е бившо КТЛ подоле малко, тако ли? Од КТЛ 20 метра. Надоле? Да. Надоле, па тој во тој време кад е правена куќа, значи, јас сам дали имаја, бија сам роден, значи, ми бемо последња куќа тој, а натаму бева Лојзиња на, по којнога да га спомну, Владе Заптија. Владе Заптија, тоа е сега каде што е зграда на Козјак направена, преко пута Рамстор. Добро. Таа е била куќа на Владето Заптија, тој натаму са биле све Лојзиња и имаше још една куќа, исто тој преко пута Владето Заптија, имаше ише еден Владе и неговото имање беше цело. После тој валјда се е национализирало, продавало, и за еден краток период почнава да се гради в куќе, да се урбанизира улица. Иначе ми викам, бемо да кажемо 5 минута да идеш, а град се рачунаше централна дел, каде што е площад. Имаш и некои слики от тамо, пазар, каде што е сега паркинг, па треска, па кафана, два гула. Самиот град имаше душу на живот. Значи, ти фактички туј около тебе до некои твои 10 години не имало много куќи во обкружение. Немаше обкружение, значи пред мене... А тај зграда пред тебе кај ти направено? Тој са милицајски зграде, тој е годин дана пред ми да почнемо да го правимо куќу. Тој до мене, еве, може да кажу, част ми е исто што сум си одраснаја. Мој добар комшија е Никола Довидовски, певач познат, македонски певач кој испеја едно многу убаву песму. Земјо мила. Да, Земјо мила, која цела е со символику, со вредности за тој временски период збору. У тај дел го урангирави оној на земја моја на Исмета Крвавац на Игословенско ниво, дека на Николу Колета Комшиве исто фантастична отпејана песна за тој време. А како дете? Ето и може да спомни и друго едно работа, штом спомна за зграде, значи у првото зграду живеше наш човек, значи човек кој ни го били образ на град и која е легенда, да кажемо, у бокс, Аце Русевски. Значи Аце Русевски, како деца сме живеале заедно на 20 метра. Они седе со први улаз, со први стан. Да, зборимо за тој мало зградиче што е. Тој мало, тој мало зградиче. Значи тој потегнуе доста. А таму на почеток па на Драган Стопаревиќ имаше како што нас градот каде што е тој тој е што се продава тие джинџери минџери како се вика тие. Та е исто милицајска зграда. Тој беше продавница на житомел. Па сега со основу транзиција валјда си го некој купи и си отворија дуќан. Па добро е што тај дуќан работи, фирма работи, на кој беше запустено. Има одредени убави работи, мисло дека дечката га знам како не сетем, Горан мисло дека беше и му викам, браво. Значи тој беше... Он дугачка обштената е дечко, тој работи... Па види што сега, свак си креира бизнес. Вој со време на време бизнес е стадни пани. Зашто, гледай, немаш функционална држава со стемелити закони, и приватниот бизнес некако не посебно мали и средни предпријатели може да функционира со своја методологија што е направено. Ај кажи ни кои сте биле тој што се највише играе како дете, кои сте биле другарчиња? Па што ми како другарчиња тој еве можам да го спомнам, значи пуковник што беше у Југословенска армија, пилот покоен е Зоран Спасовски, викан Цивкар. У тој цело, значи па Зоран Димковски, Касапче, Новица Трендафиловски. Гимнастичар. Гимнастичар, да. Он е малко погоре био тој. Да, негде 50 метра. Има еште Зоран Цветковски,
да кажемо, тоа е една генерација, па и ова е бија, да кажемо, исто тој комшија со нас, моментално е бе успешен бизнесмен у град Горан Маркони. Значи, они исто бија комшија, со снега смо се играле. После имаше још еден дечко, тој Гоце Смилевски, он работеше у суд. Тоа е една млада генерација кој иде да каже, ајде, ако не играмо футбол, играмо, ми смо едина тој мала кој сме играле мавачку на ора. Тоа е сегашна куќа на Бабана, со брат, ако го знае, град го знае. Беше едно време директор у ЕВН, сега мисля дека и у пензију, и тој имаше еден ора, и тоа е било доживле да играш мавачку на ора. Тој може да се подсетим свите овие другари, тај генерација и помлада генерација, и дел од тај работу прифатимо да идемо, а ви кајде кидемо у Соколану да тренирамо нешто. Да, Соколану не би било далеко на вас, покрај Сокачија. Покрај Сокачија, одма за 3 минута. Да, да. Ничи, тој е убаведен период 70-ти години, 71-во, 72-во, генерација куде бева, значи, ја сам еден од тие, од тој генерацију на гимнастичари, кој имаше еден голем ентузијазм, како и сега, гимнастика не е популарен спорт много, за разлика од овие футбол. А ке продолжиме за гимнастику, да ни кажеш, ти кажа дека ту е опрежение и мало игре сте играле, али куде сте играле топко? Туи пред на улицу или негде сте иште во гимназија? Не, има смо, значи не во гимназија, ми иде смо у стрелиште. Тој стрелиште довадја негде сега, куде овие зграде Козјек, што ги проби пред 25 години. Значи, Драган Стопарович, кога ќе поедеш надоле, онда идеш нагоре и тој довадја тај цел долу. А тој Горничево улица? Не, тој Горничево, што е. Ту имаше стрелиште на времето, војска е, значи, кога имаше да вежбав, ту и стрелја сва. Довадја се тоја, ми па користи смо да играмо футбол. И друго игра смо горе, секуде што е капела, тој беше цела нива, сак со све покриени со гробишта. Ту игра смо футбол, или од дома, кога ќе отиде, ми бевамо после тој малце по-возрастни, да кажу, при 16 години, и земемо, украдемо го авто од дома, идемо, вежбамо тој да возимо. Први гораци црни биле тој на мене, на Мијалчо, на Брането, сви тој што сме имале овој. Па ми има смо 300-ќе, Фијат 1300, а обично имаше Шкода и Лјадо АМБ, Трабант и Фичо. И Фичо, да. И Варбрук имало. Варбрук во такни машини, тој на Мишавино. Ама тој живот си носи своје убавиње. Ти спомна за играње, веројатно сте играли плюс и Джелики и тие лопови. Джелико обовезно, лопови, жандар, тие си бева, највечер чекамо да се стамни. Цело време за прочка собираме за калавешница дрва горе по Даштеврит. Горе на Даштеврит, секоли што са кути, имаше едно крче и тој си идеше за светелију или за 2 август, Илинден, како сакамо може да кажемо. Собира се тие стари збору на владета за птију, другари на тога друга владета. По-возрастната генерација ги памти. Тие работи ми су тие што се у живот. Дело тие люди веќе и починати. Убаво време во свак случај. Е сега, мора да те прашам, татко ти што е работа и мајка ти? Татко ми е бија професор по биологија и хемија. У кој школа е предавај? Он е предавај у село Пчиньо, а после тој, после 2-13 години, оставља тој работу, просвету и иде трговски путник во едно фирма, Стококо Скопје, и од тој фирма взема пензија. Мајка ми е учителка по оделенско наставо, значи предавала е у Винце, у Никуљане, и задњево беше у Страновац. Нажалост, десини се трагедија, 6 ноември, 85 годину, под срце в удар, малци не на време на помет, мајка ми почина на 44 години. Иначе има изведено две генерација кои са доктори на науке на Кирил и Методи, и татко ми има две генерација, две или три генерација. Еден е професор на машински факултет и двоица са на филозофски факултет. Браво. Извадиле са кадар, затоа што во тој време не е збору 6-то, значи татко ми 6-то, 59-то и 6-то годину е бие учител у Страцин, каде е имало негде до 800 деца. Покрај тие 800 деца што требале да ги образуваја, имало и вечерна школа за овие што у војску, на Слурат, не могале да се дошколуваја, а се држале
funkcije načalnik na policiji. A tatko mi koje godine bio rođen? 30... Tatko mi je rođen 1. mart 39. godinu. 39. On je isto počinat 23. februar 2013. godinu na возраст od 74 godine. Dobro. Koliko ste deca bi u familiju Jadran? Ja samo jedno dete sam, Jedinjač. A, ti si Jedinjač. Radi prosvetari, zato što u toj vreme na jedno različito mesto, na drug na drugo mesto i morala, kako vikal, baba da ga čuva dete. Mene baba mi me je čuvala i sam naučio mnogo rabote, pošto moji tek je dojde za vikend, subotu ili nedelju. Vika, ti je stari mudri izreke od babu i djedu, mnogo su značili u život na ljudi. Pa znači, zato što tu stoji cijel život projden sa i ubavi i loši rabate. Da, da. Tako je da baba mi živea 88 godine, već da ne kaže od starosti, od starosti umre, inače generacijski je paleše se sinko ja. Baba ti sa Tito sam rojena, zajedno smo ratovali. Da, sa maršala Tito. Sa maršala Tito. Pa toj vreme je bilo mare. Tako. Tako je bilo, da, Tito je bio tega. A kje su učio osnovnu školu? Osnovnu školu sam ja završio Kočoracin. Kočoracin toga беше на сегашнио место гимназија, значи да. Беше гимназија и ми Кочорацин. Средњу школу сам завршија техничко, машински техничар. После се запиша на технолошко-металурски факултет и заврши дипломиран инженер за преработувачко-металурско инженерство. У тој временски период имам негде 9 научни труда во области на термоенергетику и дан данас се бавам, да кажемо, со тој проблематику. Јас сам меѓу првите инженери кои се занимаваја со спроектирање на подногрејање, на климатизација, вентилација. Еве и дело да веја амбиент што е овдека. У ексклузив. Да, у ексклузив. Тоа е ваше дело. Да, тоа сме го правиле кога се прави овој ресторан. Овдека и мислам дека одлично функционира. Стоиме на располагање за сви наши работи, што како професионалци работимо. Моментално работимо новиот систем на обновливи извори на енергија. Соларни централи, мини централи, големи централи, све што е у дух на овој време. Кажи ни, кој ти бил учител, кај учител у школа? Учител ми беше познат Вичо Георгиев. Он Куманова сте бие? Па, мислам дека некој е потекло од Велес има. А ту е живеја човек? Ту е живе, так видиш што, так те распоредим, например, као добиеш од сегашно, да кажем, Министерство за образование, што има завршено тој педагошко гово, одделенско настава и одредуваме место, имају се терале люди, Штип имало е од Куманово, Устругу. Да, нема така, не може или не фике бирам. Не, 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 идеш и готово. Нема, мислу такав е бија систем, чак мислу дека не покрај Македонија, има делу и у Блиску и у Србији, што е било као федерација, се ги распредовале у Вранје, да кажема, до Ниши било. Такви работи и мало, куде фалило кадар. Што може ни кажа за твојот учител? Сви гости викаат дека учителка или учител су едни драги успомене као друг родител. Па, види што. Значи, до четврто деление, како сак ми стои у очи, имаше Вичо Георгиев големо, да кажу, интелектуално свес и начин на пренасање на знање. Значи, много е битно дали наставник или учител ке ти га пренесе тој знање. Ја, пошто потекнују, да кажем, од семејство на просветни работници, мене не ми е било тешко. Значи, ја до осмо одделение не сам имаја ни едну четворку, све петке, тие може и свидетелство да покажемо, тој ако треба, за тој што, ако ти га добро принесе знање, ја највеќе сум учија на час и сум седеја у прву клупу, за да можу, кога си дојду дома, да си се играм, да не учиш. Иначе, ако добар наставник или учител ти га пренесе знање, ако пратиш, ќе ти треба само да повториш малце. Со стој ти правиш га темелј, значи прво, второ, трето до четврто деление. Веќе у пето деление, кога починјав предмети да се јавља, ако немаш стекнато знање, ќе мора да се враќаш назад. И онда се категоризира ученици. Значи, они имаат и одлику да га пренесе квалитетно знање. Да, да. Не са биле оценки, ајде му пишу петко, све е стекнато. Сознанија и децата самиот начин бева трудолюбиви и се учеше. Значи, да, да не кажу, еден такмичарски дух учење беше. Е, сега бе прилико да ни кажеш кои су ти, ако се сечеш, биле школски другари од клупу, кај си бија у основну школу? У основну школу, еден од тие сек што пред некој ден се сретнае Столе Алексовски, он е исто машински инженер,
директор беше на директор, еден од директори у метал у ФЦЦ 11 октомври. А после имаше друг еден Благе Пешевски. А од тие исто имаше Слави од женски до мушки. Славица Гиевска, Славица Димитриевска. Па добро, има тие слики, треба да се сету да видо да. Кои све бемо, тога бемо сплоти, на пример, ако правимо некој роднина, идемо свите цел клас. И мало е интересно, јадра некој пуно деца у клас сте биле, преко 3, на 30 деца? Па од 28 до 33, 35. Да. Пуно... Гледаш на час, тишина, мир. А, тој првото стекнато образование ти дава еден темел за натаму како ќе се развиваш како личност. Да, да, во живот. Друго, второ, и терапте, да кажемо, дома е мало контрола, дај да видиш што си напишае домашно, што е, како е, веќе пето, шесто, седмо, осмо одделение, веќе се градимо ми како личности. Делото и период ми скоро сви спортуемо, кој кошерку, кој одбојку, кој атлетику, кој гимнастику. Ми како друштво се посветимо, да кажемо, ради тој што га кажа пред малце, Мавачко, што сме играле на ОРА, значи на гимнастику. Ја, да кажем, сум учествувае активно 2 до 3 години и имамо едни добри спомени од тој дел на живот. Дел на живот каде ти требаше за тој време доста физичка активност, после кога одиш дома, изморен полако за учење, за релаксацију, а и сами ти израснамо у квалитетни личности, да кажу дека много слабо сме се разболували. Тие грипови... Така те прашав, само ово ме интересира, кај си учија основну школу, а и после ке кажеш за средни школу, у денешто време гледамо дека дете ако не отиде у школу, татко му го оправдуе, дете не смееш да го мотретираш на час. Фактички, професор и учител у некоја ситуација доаѓа во подредени моменти да не може да реагира, што по мене не е уредо. Мора да има ред, да се знае хиерархија, учител е учител, професор е професор. В наше време скоро, ај за оној дел на учители каде са миле, има све на таква стапче мало. И ако не слушаш... И тај, ја викамо, педагошка мерка. Што значи? Значи, не може еден да досадја на свите да се ремети настава. Втора, ако реметиш настава два пута, те праќав каде директора. Викав га родителя, и родител исто си преземе педагошко мерку, малце пеглу ти удари и не смееш да мрдаш. А ти дома, не као сега, са си изузетски, не збору генерално, ти дома не смееш да отидеш да кажеш, мо третираме овој, плюс ке да биеш утек, зашто не си слушаја на час. Да. Значи, самиот систем на образование беше многу... Бие поставен, извини, на цврсти темели. На цврсти темели. Значи, тачно се знае, има си одмор, како се што има, мал одмор, 10 минута, голем одмор, 15-20 минута, да се релаксира, да се овој. Минути, кад е настава упрашање, нема тој. Бајте, нешто може да шепнеш, као дај ми нешто овој, нали, у целину да, е било... Да, не да галамиш или овој. Нема шанси такви работи. Значи, мало е дел збору за до четврто одделение, не, али негде 7-8, кад починја малце по возраст да се овој, мало истерување. Али има, Јадранко, и друг парадокс. Малко улегнамо образование, али ете да се подсетимо и на тој време, па да направиме компарација со денешно време. У денешно време иде с репови на главу, меѓушке, пирсови, убермуде, значи нема унифицирана опрема, нема ништо. Кој како сака се облаче, иде на час и тоа е тоа. За наше време имасмо ми по Кумановски ги викамо кицеле. Значи, црна кицелички, тој ти пишуе со ознаку бед си имаше и мора да го носиш. Значи, нема, не може или не чу? Не, нема друго. Почишани, дотерани. Мислам, не е било нешто строго или некоја дисциплина што ти га руши интегритет или морал. Едноставно да бидеш примерен човек, како свак нормален човек. Сега овие, да кажемо, пирсови, мирсови, не ми е јасно. Тоа е револт, личен револт некој, да привлече внимание или... И тетовирани... Тетовирани, да бе, нега, можда, ја за време на моје студирање, за време на моје учење,
sam prošao skoro celu Evropu. Tije zapadni vrednosti sam mislija deka sam vredni, međutim, nevredni sam. Za mene sam nevredni zato što tamo prvi put sam vidio narkomaniju, tije takve rabate, što, da kažemo, jednu ličnost pravi katastrofu. Da, da. Znači, i samijat sistem na opštevstvo gubi vrednosti. Pa da kvalitet na čovještost. Na sve palje. Tamo ne, naprimjer, kod nas kada vidiš, neli, čovjek slušal mu se pa na 20 duši pritrči u autotura nosi, a pomaga. Tamo nema, tako ga provalje kao da ne postoji. A, mi smo imali, znači, sistem zboru za taj period na živeačku, zborimo u Federaciju Jugoslaviju kad smo živjeli, jedan ukomponiran sistem na vrednosti. Znači, pazi, u jedan klas imaš 33 djeca, ne možeš da vidi svi odlični. Znači, ima 10 odlični, 10 mnogo dobri, pa dovoljni, pa ovo, što je i normalna rabata. Znači, ne su svi isti. Ali malo vreti disciplina. Najbitnije je da, pa da, to i dava i rezultati. Pa i bilo u koju rabatu, ako nema disciplina i ovo, nema uspeh. Nema uspeh. Da. I posle ti se zapisuješ u srednju gimnaziju, verovatno. Tehničku, Nace Budjoni. Da, Nace Budjoni. Tehnička, isto plejada na uspešni profesori. Evo, da gospodine pokojni, Mikić je predavaja. Mikić predavaše, Ranko Nikolić i on je pokojen, Duško Denkovski. Da, Marga je, ona je živa po njemačku. Da, po Marga je germanski. A, mi uče smo klas, bemo, znači, tri klasa, dva mašinski, jedan elektro. Mi uče smo ruski, samo mi, a jedan klas učeše, dvata klasa učestva germanski i predavaše profesorka Marga. Tu i beše po matematiku profesor Baltazar. Nada Penka beše predavali. Penka predavaše makedonski jazik s literaturu, Ivanka predavaše makedonski. Posle za elektro imaše Cvetan od, mi ga znajemo kako Cvetan od Bakav. Sega, imaše... od tije profesor, izvini, Jadranko, Marga je živa, drugi ne znam koji se... Pa, mislim neka, Penka ne sam siguran. Мислам дека е жив Балтазар, Милевче по географију, Драгица Радулович, не, Милевче беше биологију, Драгица Радулович беше географију, физичко ни предаваше Ваце Наковски. А, гимнастичар чујан је Владимир Наковски. Е, да. На Микита брат. Кој ти бија класен рекомендитор? Нада по-руски. Nada. Nada, ona počina poodamna ženata. Isto je izvoredan pedagog, gdje ti dava nasoke kako znam produžite i tako je većinom. Pošto nemaše dovoljno tehničari, cijeli ti je tri generacije kako završiva, se zaposliva u Šamnicevi. Pošto nemaše kadar tehničari. I dan danas delki ide u penziju, već mi smo ta generacija koja je počinjav da idemo u penziju 60, ja već imam 62 godine. I dovađa smena na generacija, kude sega momentalno ki ih fali radnici, pošto del na kvalitetan kadar što je, zamina za to što deka ne mogava da najde egzistenciju. Zboru i za generaciju kude ja sam del rabatale kude mene, pošto sam privatna firma, gdje sam gdje savjetovaja što može pobrže da voj, zato što ne gleda smo perspektivu za razvoj na toj mladu generaciju koji ima nastaje problematiku. A koji su ti bili školski dogodili tehničko, evo da ih kažemo u ovoj priliku? Pa ovako, u tehničku školu, znači, jedan od i pre i drugari komšije bije, znači, Ljubiša Petruševski ili Bube Koleđ. A Eurokoleđ? Eurokoleđ, Bube sa smene. После би е значи Зоран Спасовски. Тој беше воен пилот, цивкар по презиме цивкар починате. Брат му е Часлав Спасов, председател на овој аероклуб овој наш Доне Божинов. Добро. Да. Тоа е било. После тој е био Столе Алексовски, овој машински инженер што е од туј генерацију. Владимир Пивоварове седеја со мене у клупу, професор истакнат сега. Славица Гиевска, на презиме викана Чавка, на, ајде како да кажу, на Црногорца... На бивша жена. Бивша жена. Добро. Драгица Спасовска, она е у Скопје. Тоа е
са били тие една... Тој е таа генерација. Генерација која ете. И да га спомнат Томчета, Светлана Младенович Трајковска, за комшију Зорана што се одаде, Бошковска Славица, викана Дживджанка. Дживджанка на... Вогали Дживджана жена? На Дживджана сестра. Сестра, да. Сестра. Да. Тој е бија, тој да кажу, по, кажу, клас, што смоете. Живеали у тој период, дружите се. Иста си е, еве, као се, кад го гледа школу, иста е. Бисте били на први спрати или на други, кога сте училе? На други спрати. Да. Доле имаше, но во тој време имаше нешто... Тоа е било 76-7 година, да. Да, пошто ми 80-то завршима овај средњу школу, значи од 76-то до 80-то. Доле имаше, мислам дека, боксери, имаше нешто издадено, боксери тренира со боксери, боксери тој, ги знае смо тие, помлада генерација, а у приземје бева две или три индустријски паралелки од албанско националност. Бравари или нешто такви, овој, мислам дека денес, дали има, не знам. Каква е ситуација, али у тој време имаше да. Е, сега, тој ти е много, ти га спомна пред малко тој дел кај се тренираја со Соколану. Соколана ти е била преко пута техничко 100 метра. Да, да. Тој сте веројатно ишле, ти кажа дека се тренираја гимнастику. Ева овој прилику да го спомнемо твоја генерацију. Ноце, Тац, Горан и Цоне браќа. Да. Маријан Јаневски. Брат му исто, тај по пред нас генерација, Дјоко. Доктор Зоран Георгиевски исто пред нас. И Ласте покојни. Ласте покојни, Бубе Цупало. Бубе Цупало бија тренер, да. Да, тренер. Исто Војкан, работеш учек Поповиќ с овој. Имаш еден, па ја мислу дека, али меѓутим главни тренер ни беше Душко професор. Душко Тодоровски. Душко Тодоровски, да га спомнемо, Бог да га прости. Такој отиде пред време, не знам, овој не требаше, здрав беше човек, меѓутоа. Господ си има список на ништо. Е, сега, какво е бил редослед на работу за гимнастику, кога си ти тренираја со Соколана? Тој имало тренинзи, вероятно, и са бајли на вечер или... Соколана беше единствен спортски центар, пошто немаше друга спортска сала. Друго се, оно што ти е настава по физичко воспитување, тој ти е у школу. Меѓутим, Соколана беше толку пребукирана да има сме одредени термини. Значи, грото на спортови бева туј. Кошарка, одбојка имаше такој, и ми гимнастика, да кажем, у вечерни часови. И може да га спомна, тој главни и одговорни за Соколано беше Божо. Божо беше домар. И он имаше тачно, ќе дојде, ќе ќе каже, ајде ви кои сте ми, гимнастичери местима справен, разбој, партер. Тој да ги спомни и да кажеме имаше женска екипа, значи Ноце, Тац, браќа Горан и Цоне, спомнаме. Горан и Цоне ги спомнамо. Другите браќа ги забравимо, значи Душко и на презиме Жацга Викас, они се тој испод мене комшије. И они бева едно година активни и престанава. Од женскија дел... Јадранка. Јадранка, Гордана. На тонита жена, Сургуна, Суза, панкерка го вика сме на дел кредерена оваа жена. Да. Кои бева туи още от тие девочиња? Лидија. Лидија, да. И они бева исто една успешна, приказна успешна генерација. Тога ми, како гимнастичарски клуб, иде сме под собственост на бева на ДТВ Партизан. И... Тие бева такмичење на негде на некое републичко ниво. Имаше и една од поголемите тие, јуниорско првенство на Југославија, у Бања Луку беше кој ми направима добар резултат. И мислам дека тога и покојни наш Душко тренер га назначива за тренер на југословенско гимнастичко репрезентација. У тој време наш идол, у тој време не беше... Значи, овај што беше на кој се схватајќи што Мирослав беше Мирослав Церов. Чувени Словенец, да. Чувени Словенец, да. Види што, спорт као гимнастика е многу интересен. За тој време имаше, да кажемо, светски елитни гимнастичари. Николај Андријанов,
Nadija Komaneci, gledaj se ga, u sport gimnastiku treba ti mnogo snaga, a i mnogo pamet. Jedna mala greška, ide ruka, noga, da. Invalid, možeš da ostaneš. A koji su biš pravo najveće za kajati gobežbaš, Jadranko? Pa ja vidiš što meni mi biš interesan razboj. Razboj. Razboj je zato što većinom silu. Silu mora da ga preko ruke da ga kontroliraš telo, težinu da ga spuštaš, da ga kačuješ. Dobro, ja ti i parter je bio jedan od tije, da kažemo premet napred, premet nazad. Što ga vika smo mi, ovaj konj sa sručke isto treba na ruke. Vratilo je bilo interesno, naj mi beše problematično na svite karike. Znači tu mnogo treba da si elastičan, mnogo da si spreman i mala kilaža. Gimnastičari završuju karijeru na 15 godine. Već kad ga pati pubertet, počinjev da otežnujev i nema ga telo, to je elastičnost. Koliko vrima ti trenira gimnastiku? Pa negde 3 godine aktivno. 3 godine. Gimnastičarska karijera završuje, možda počinje na 10 i na 15 godine završuje. Toliko je. E sega, da ga spomenemo Duleta pokojnoga, jedan golem sportski radnik. Dule kako čovjek, kako trener, normalno, što ve najviše učija kad ste već bali gimnastiku? Kakav princip na rabot imaju? Zbori moga je te što ga spominjemo celo vreme. Što znači princip na rabotu? Zadaditi danas kad treba da trčiš pola sat, da stekneš kondiciju za tvoje dobro, za to što ako nesi zagrejan, može da napraviš bilje. Ako skrčiš ruku, više ne možeš da vežbaš. Znači, bio principijelan, pedantan i veruješ i stane ti obrani. Kaži ti kako treba da napraviš, kako da ovaj koluk napred, kako pa i del on ni pokažuješ, on beš isto. Atletski graven on čovjek od profesiju beše. On je diplomiran dipovac. Da, da, dipovac. I profesor u gimnaziji je bio. Da, profesor u gimnaziji. I pedagoški nastup mu beše dobar. Znači, vi ako ste došli da vežbate, ne vežbate za mene, vežbate za vas, za vaše zdravje, da bidete nešto, da bidete cenjeni u gradu, u društvu. Da, biste vežbali i kada je bilo ladno i kada je bilo vrućo. Dođeš, kiša, snijeg, nema... Ne, ne, to je ne sprečuvalo mi, da kažemo, letnji periodi, cijela ta grupa, primjer, kada je u Pčinju, kada je što je kopa bagjer, tamo si pravimo skokovi. Da. Pa desilo se neki put, skoknemo po plitku, gledaš na tomo, svi se smeju u tebe, ono, kako si zarija dolje ovo i čvrga na glavu, krv teče, smješka malce, ama bilo ubo. Evo, turišći kerči vodu i to je... I da. Posto ovdje kad smo imali, kada je... Mi te mosto i smo gradili reku, to i smo se banjali. Da. Imaše. Znači, djetstvo nije bilo ispunjeto sa prirodom. Jesi me da kažemo da kao tu generaciju, mora da spomenemo, da noce napravija stvarno izvaredni rezultati. I ta je cela generacija što ga spomnamo, pa možda kažemo jedna od boljih generacija u istoriji na Kumanovo. Pa ta je posljednja generacija. Za žal, da. Za žal počinja sport da se razviduje. Ne se ceni, vidi što mi smo trenirali na amatersku osnovu. Da, ne imalo pare toga ništa? Ne, ovo koje dava sva, neko je po dve ovija, ni dava sva od Sojuzna sportu, po dve ovija, u najlon činje mlijeko, ne znam da li se sećeš, ti nazi Kumanovo. A, da. Ti je najlon, to je bilo nešto, ovo je čisto entuzijazam. Ne imalo kao se glučko bio. Da, ono vidi što i del, njega spomna u delu, tu ekipu je i Ivica, momentalno je Gjordijevski. On je, ne znam, profesor Difovac. On je sve direktor na školu Vukarađić. E, Vukarađić, tako je, viduje se sa snijega puno vreme. U toj vreme, znači, najgolimite uspjesi što gi beva talenti, beva, znači, Novica, Trendafilovski i Trajić. Tac. Tac, posle po nekoje vreme, on misli da kad završi Dif i otide u stranstvo, misli da kad beše u Južnu Afriku tamo. Što se je vratio ovdje kada? Da, tamo, ne znam, nešto... firmu raboteš i što ne sam se vidovaja puno vreme sa snijega. Sa Snovicom Radikom Šiški raboti nekoj zajednički biznis i što smo rabotali, pa se vidujemo. A evo, zašto je, ja dam jedan predlog, zašto, na primjer, evo je taj generacija, vikam kako je jedna od boljih u istoriji na Kumanovo, da se nekad dogovorite, da se soberete na nekoj jubilej, da se organizirate, da? Može da se organiziramo. Spomnamo ga pokojnog profesora Duška Todorovskoga. Znači, jedan period, kad on beše u obrazovanje kao nekoj zamjenik za grad. Nekoj koordinator beše on, da? Koordinator. To i ja otide kod njega i vikam, sakam da ga obnovimo gimnastički klub na Kumanova, pošto... To je bilo, izvini, to je bilo 94. posle restoranja. Eto, tako je 94. i beše finansijski moćen ja u toj vreme, da možu da ga to i finansiram. Ne idemo na nekoj problemi okolo titular, sobstvenost, pošto DTV Partizan je bija
kao neka vojna institucija, da kažem. Sada ne znam kako da ga definiram. Sobstveno, titular beše na njeno ime. U toj vreme, kad saka smo mi, to je profesor Duško mi vikaše, vidi, dogovaraj se, vika, glavan je odgovoran, kideš u Karpoš 4, predsedatel беше тога назва, некој војно лице Рејчковиќ. Рејчко го вика, отиде тамо куде нега, он некој ми даде некој сувопарни да каже уветување овој, но и види сам што можеш, овој сам не можеш ништо. Мора да појдеш пешки по пут да га најдеш место. Дојде после тој, разговарамо со Душка, викам професоре, овој е некако тешко иде, нема волја за овој да се обнови. И мислам дека тој ќе замрели, еве сега Куманово град на да кажемо, изузетни спортски личности, моментално не гледам нешто посебно да има. Самиот спорт е некако деволбиран и уништен. Али, кад би направиле сума сумарум, тоа се моменти и ти, и ноци, и таца, што не може ги заправите. Таа соколана и тој спорт, гимнастика, на некој начин би оформила како луѓе, тоа е факт. Да, да видиш што, тој се туи, ми смо, биле тој јуниорски дел. Пред нас бево вие луѓи што ги спомнамо, дел ми сме учили од нима, да кажемо, ја изузетно га цену у тој време што се не биле тренери Војкан и Ласте. Значи, они бева строги. И тој се правеше селекција. Значи, ми сме биле по 100 деца од свите школе соберени и се прави селекција и на крај стане 5 до 6 од тие што може да се извади, што е нормално. Самата гимнастика е напорна спорт, тражи многу време, тражи многу тренинзи и сега делало тие јака, веќе седмо деление починјам да вој, затоа што не ми стизаше време за учење. Бе дојдева нови предмети појаки, физика, хемија, тие куде си тражи исто знање овој. Но и мислам дека таа е последна генерација што ја ставила траги за гимнастику. Па сега нова генерација, ако има волју, може и тој све да се обнови, има млади дечиња кои ако ги смериш ке тренираат. Па да, се колона се реновира и предвидено тај доле сала кој ќе бидеш вале за гимнастику, тој да биде пас за гимнастичари и треба за тоа што ако правиме хронологија од Ацу Скакло тие чувени па наваму до Душка, тоа се све луѓе кои се дале за овој град. Да, они се дале своју младост, свое време за успех на град и на нас како тренери. И они се ги поставили темели на гимнастика. Темели, да, да, темели. На жалост, ете да кажемо, овие двојца прекрасни личности, збору за ноцето и за тапс, тие дечки требаше професионално да га преземе в тој дел, зашто они се определива ноце, има и со завршено дифовација. Да. И пуно време кубуреше со работа, не можеше стално работу да најде. Ово, она е заслужен спортиста. Не знам што се случувава тие работе у тој негов период. Меѓутим, као градските оци се требале да предвидим. Има средства и за спорт, има за све. За све е било, овој, не само изискувале толку големи средства за да се развива спорт. Ај се кажи, ако сви Куманоци збори за корзо, за искачање у чаршију, у тој време ти кај си бие, реклама е била актуелна. Колачи, шампита, индијанка, екери. Златно време, не само Куманово. Значи, целокупниот дел Македонија, Скопје, дидеш, беше кеј. Куманово, значи, видиш, смо се са куде што е бивша нама. Значи, тој дел на круг, Борово, куде што е, значи, целият плаштат, догоре до рекламу. И тој до рекламу беше главно собиралиште на Бозо, на Колачи, на Дружење. Значи, навечер... Свак си имае своје друштво. Друштво си имае, друштво, да кажемо, застанемо. Ја, Дјоко, Томе Радич, моментално у Германију. Тоа се твоји другари. Да, Столе Цветковски, починате, Војкан, Зоран Мирко, на доктора Мирка син. Ти бема 6-7 душето и свак вечер почнамо тога, нели платјамо по 1000 марки за телефон и по телефон почнамо да се договарамо. Али зборно место се знае, штом се стамни, летно време, 7.30, тој и си провадјав женски мушки, сви се знае. И почек, виделе го овој, виделе го, но и те го овај не искочи, зашто не. И тако... Где сте ишле на игранке? На игранке сме ишле, веќеном, бемо у гимназију. Значи, ја еден сам од тие организатори, на куде група Тумба. Па да. Ја с гитаристи имам родбински врски на Тумбо, с Младена Протича. Тој га бева, значи, певач беше Жишка, Чоче Негош беше бас-гитара,
Феликс беше бубњар. Глусар Зоран Глусар. Глусар Зоран клавијатура. И туи смо, да кажемо, петок, субота. А певаше Миле Маймун. Миле Маймун беше после Жишка дојде. Жишка, да. Да. И туи смо ми, да кажемо, свите викенди и гранки се биле. Препуна е било сала. Препуна сала е, препуна било, не е могало да се дише. Убав живот, не е имало тепачки, не е имало испади. Изузетно убава работа беше. Тако и беше организиран живот у тој време. И мислам дека смо биле задоволни. И ту се паднале многу први љубови, први симпатии. Све, па не, ту е, видиш, ту е да собере негде 1000 души, зборима за салу. И ту уходник има. И има некој, ете, имаше таги и бифенци, некој конјак, некој пиво немаше ли, конјак, соптија, такви работе. И упознавањето и се собере цело, да кажемо, да. Младија дел на Куманово. Вие спомениште тоа од тие игранки и од овој. Е, сега ти завршуваш средни школа, идеш на факултет, одабираш тоа што ти сакаја највеќе во живот. Така е. Ја запишуваш на кој факултет? Технолошко-металуршки факултет. Тој во Скопје, куди е да во јаосек? Тој довадја до електромашинско, они се едно до друго. Ага, тој е близко. Па ја види што првија дел, значи, пред да идемо 80-то годину у војску, значи, бемо прва студентска генерација кој запише факултет, наместо да служи 15 месеца, служи 12, плюс 3 беше, што значи у превод, ако не завршиш факултет, ќе ги дослужиш тие. Фактички, ми бемо генерација 80-то годину, прва студентска генерација, која като ти идемо да кажемо да служимо овој војску, се гледаше дека све бева некои дечки доста подковани. Доста. Ја служија војско, Јадранко? Ја, првија дел ми беше у Ниш, а вторија дел ми беше у Кичево, беше обезбедување на тогашниот генералштаб што беше. Иначе беше специјална единица тамо. Не сум знае што значи специјална, затоа што обично тамо ги терале спортисти. Ми кад бемо на регрутација, што тренираш, кој гимнастика, кој џудо, све, што се спортисти, таму идам, ради физичко спремно. У Ниш касарна е било туку автобус кој или погоре, како беше? Да, Бубањ поток. Бубањ поток, да. Да, тамо. И тој знае се, војска, си активности, собали, станување, како рече, што... Ја скачаш и у чарши... Па тој си има одредени суботи, неделю, кај ти дојде ред, имаше, стварате и духовну дисциплину. Значи да не се да се бори сам против себе. Джабе не вика војска е школа живот. Па школа живота, точно таму има пуно и кои луѓи са, да кажемо, тога беше автоцентар у Краљево кои са после земале возачки дозволе, после се вработале по Југ Турист, по овие компанија што се имале за возење и се стекнале занимање за тој работа. Да, за жал сега кој нас војни рок не се служи 20 години. Па еве резултатите, не, неверојатна работа. Не треба војска, ово е било, оно е било, меѓутим, по мене треба војни рок да се врати. Не, војни рок треба да си се врати ради изградување на личност. Оно најубави години треба да војска, што вика да не залута, да не фати пети колосек. За да самото обштество нема проблем со такви личности. Ми сега, у тој време, како сек што е овој наркоманија, крадјети и такви работа, било Мисловна Иманка. Да, да. Било на студија, било, да кажемо, такмичење, кој поголеми резултати ќе постигне, што ќе успее у живот да заврши, добива статус на личност, име и презиме, да се истакнеш у своју струку. Имало е на превивачки дух меѓу луѓе, али позитивно, е, али позитивно се. Позитивно све е било друго. Туј година, 18-та година ми кад завршуемо, значи тогашни председател на Југославија, ми се спремамо за матури и ми сме една од тие генерации 18-та година, која не е ставила матуру ради... А, Тито починал, да. Тито починал, тоа е било 5. мај. 5. или 4. мај, не го не сетим добро. И тога ми останамо, значи не дадева тогашни власти да славимо, а ми све си изнакупувамо тие. И тоа е една од тие работа. И друга работа е после 40 години, кога славимо 40 години, фати корона и па не можеме да славимо. Ајте сад, но еве тека га спомна Тито, тој, јас се сетим, јас сам би исто многу мал дете, каде одјекна дека Тито умреа, тоа е една голема туга тога за вода и баш ја куде баба ми сам бија у двор, сетјам се, ти не знам куде си бија и кажава на телевизор и тоа е тоа. Па тога, видиш што, тој момент... Ти може да си бија у чаршија или? Не, ја тој вечер негде у 7:30 бева вести.
Aha. I oni, тога имаше ограничена малце телевизија, до буде 12 има програм и нема програм. Да. Два пута вести, 7,5, не еден пут вести, после некој филм дава свој и такој. Тој беше, самата сцена, прикажувањето беше една голема трагедија за целокупното федерација, сви што сме живеале тама заедно. Затоа што тој систем се изградени фабрики, изградени са вредности, путишта, от, све живо. Да, е, сега морам да си га спомну, мој град Куманово е бија индустријски град кој е могаја да рани цело Македонија. Значи, почнувајќи да кажем од 1 мај, продолжувајќи нагоре, Киров е так, Чик, Билјана, Кен или Старо Лимарско. Да, Искра. Искра Куманово. Искра Куманово, светски бренд, они изградиле, да кажемо, цел Ирак тамо со конструкција. Третја фирма свет по број на направени конструкција. После Зик Куманово, па, значи, на тому идемо доле. Па иде Полет, па Амбалажа, па Димче Ребица. Па тоа е било едни... Па Шамницеви. Па Шамницеви, па Печатница. Значи, у тој време... Значи, не може ги избројамо, тоа се биле 15-20 фирми. Па Житомел, чекай, извини, да, молим те. Да, да. Па Житомел, значи, тој се све биле успешни компанија кои у овој град се ги направиле град како што ве, тој се луѓе вадиле плате и со плате се правиле со кредити куќе. И значи, ишле на одмор и се школувале деца. И деца школувале. Значи, тој систем на вредности не може да га негира никој, затоа што не ми е јасно. Куманово, до вие фирми што ги спомнамо, кои се вработувале над 3-4 илјаде овај, работници, нема ни една жива. Не, више само Чик и овој се имале 3 илјаде. Киров е так и Чик се имале по 3 илјаде. А Зик, викам на еднога пријателја мојега, викам, мене не ми е јасно како може Зик да пропадне. Тој не може да пропадне за тој што имале са базно производство, значи репроматериал, и готов производ. Тој се Тикланица, па Винарски подрум, па Сокови, па Сантал, да. Сантал Сокови. Значи, тој е било све квалитет, зборимо за, за тој време. Тој сега све е уништено, нема генерација која може да направи такви радни места. Да, кај ги наредимо се сви тие фирми, 80% тие фирми су или уништени, или обезвреднети и фактички ја може да кажу кратко, опљачкани. Опљачкани, да. Опљачкани. Самиот процес на транзицију кој го правија у тој политички естаблишмент е направија трагедија за овој држава. Тоа е факт, ја, значи, зборува се с аргументи. Тие фирми са биле толку солвентни да са могали, и тој ни паѓа бизнес на свите, да, да кажемо, нема тие, ако нема примања град, од што? Тој се јавља третја ешелон на овој што мора сва да иде по Ирак, по Афганистан, за да кажемо, еве ги тие по 10-12-13 години, меѓутим, тај генерација која има паре, која не може овдека да ги уновчи за тоа што за било што да се фати да работи е непродуктивно. Да. И они бега висто од овдека, па ако има место, па иде таму и некој може и од таму и пензију ќе земе. Да. Прекинати, извини, факултет се пишуеш у Скопје и веројатно си таму седеја, устани или си путовае? Не, нашиот систем на образование беше сабајле, да кажем, од 8 починеш до 2 ти е предавања и негде од 5 до 8 вежбе. Значи, не можеш да путуеш, мора да седиш. Мора седиш. Значи, 5 години смо седеле, положени 48 испита и дипломска правена годину. Куде се седеја у Скопје? У стан или у интернат? Не, у стан, пошто интернати бева, да кажу, ајде, не сам бија до ној загрозену категорију, едно дете сам бија, мои са биле просветни радници, обично за загрозени категорија на студенти бева, имаше два студентски дома, значи Кузман и Сифовски Пирту, у центар на Скопје, и Гоце Делчев, тоа е едно ремек дело направено, баш за студентски живот, што е добар, тој време беше у кондиција одржавање све. Сега мислам дека е и тој нешто пропаднато, сакали да се растури. У тој дел имаше исто и у Стив Наумов као бараке и на педагошко академија имаше. Значи, гледаше да се збрине тој студентски дел. Али Скопје, Скопје не е имало тој толку гузи, не е имало собраќаје. Скопје, после земјотрес, благодарение на вога архитекту, покојнога Кензо Танге,
on ga je napravio, da kažem, pre Čestreć u Skopje bila druga problematika. Napraveno je sa Svinišani, znači, Skopje od Avtokomandu do Đorče skoro 25 km. Znači, ono je raspostavljeno, ni sredinu teče reka Vardar. U vreme na studiranje moje, kad beše, beše prekrasno da živiš u Skopje. Nemaše mnogo, da kažemo, vozila, pomalce vozila. Imaše jedan normalan život, da iskočiš u park, u restoran, kermes, neko i dadija ti. U toj vreme ti je figurira svoje 4M, gore je panorama. Imaše u toj vreme se javlja kao diskoteka Šaban, to je na izlaz prema Crniće vodno. Tako je da beše organiziran život i jedan fin grad, tako je, da kažu, kulturan sa svi manirina. I nije bio toko zagaden kao svega? Ne zagaden, ne svega. Svega momentalno svi te rabate, počnevajte i Hrom, što gi znam, Taptalić 1-2, Karpaše, to je, aj žargon da kažu, da ne kažu težak zbor, betonska džungla. Znači, to je nešto napraveno, betonirano celo Skopje, uništeno je vazduh, kisturat, zašto? Taj arhitekta što ga je pravija, taj generalan urbanistički plan na Skopje, bija sa Svinišani. Kako ti je život u Skopje bija, druženje sa kolege, učimo da kažemo do petak, pa mi u Kumanovci petak se vraćamo. Koji ste bili s tebe u Kumanovci na fakultetu? Pa na fakultetu sa mene sa bile, evo vije što gi spomnam, znači Mladen Protić, Sekulović Njegoš, pokojan od njime Žikić Dragoljub, koji beva još te Živković Stojan, to je jedna, i to je dečko, to je počinat, beše u Ševromodelar, izuzetan čovjek. To je vreme, pa Ljubo Žiška, zborimo za ovoj, arhitekta. Moram da ga spomnu i Goran Dinka, on beše nagrađen na fakultet. Del beše i u toj druženje, to ni beše i Romi, mislim da je vodovod tehnički direktor, taj generacija, poslije tu i beše i s nas isto beše druješe njegova supruga Lidija Jovčevska, tagašnja, s jednom njojnom drugačku. Moram da ga spomnu i počina to isto, s nas beše u blizinu, doktor Budimir. Budimir, da. Budimir, a on je isto koji nekako mlad počina, 50-ti. Znači, taj beše sa Balje se znajemo, na autobusu 7 sat idem studenti za Skopje, imaš je plus autobus Jug Turist i tu se vidimo svi te koji kako što. Smeška šala, vic, koji kudek je polaga, kad hiljada polaga. Fakultet je dobro išao, Jadranko, ti si ga završio u rekordno vreme, u regularno. Prosek si imao je dobar, što je za popolvu i tako se je tražilo znanje, ne imalo kompromisi. Mislim, i malo rijetko da urgira ovo je ono znanje. Mislim, za moj period na studiranje ne imalo takva rabata. Ebe zašto. Idemo, polagamo amfiteatr. Dade ti prašanje, znaješ ili ne znaješ. To je što vika Butname, ne je tačno. Ne si naučio. Ne može prepišio za. Ama ne si naučio ja. Ne može za prikazke svega da kažemo imao, ne ni znaje kude je ni semestri, ni ti znaje. Pazi, znači ako izvadiš dokumentacije novija, novo komponiranu generaciju SMART, katastrofa je. Ne može za jednu godinu da završi cel fakultet. Toro, vodi se evidencija. Na svaki ispit imaš prijevu, imaš semestar. Pa ti jedan, ako ne ideš na predavanje i na vežbe, ne dobiješ potpis, gubiš godinu. Što vikaš jedan, kada vika duša mi se trese, vika ako padnu na kolokvijum, ti izgubu godinu. Mora da učiš. Samijet sistem te teraše da učiš i da ideš napred. Pa za toj vreme smo pravili, imame da kažemo, jedan od tija naučni trudovi beše u Železaru Sisak, što beše dobro primjen. O toj vreme, samijat koncept na nauku tu davaše, da kažemo, na podobrite studenti da se zanimava sa naukom. Međutim, po završivanju dođemo mi u sistem da počinje da se raspadlja taj sistem. Raspadlja se metalski zavod, raspadlja se alumina, raspadlja se Železara. Znači, to su bili industrijski centri koji je jedna trećina od Skopje se vrbotovalo tamo. Pa ti samo metalski zavod ima, da kažemo, po nekde okolo 200 inženjera. Evo ti je da kažemo, ovdje kao što na ovoj fotografiji ga gledam je moj kolega Zoran Antić, on je isto bio direktor na projektansko u Metalski zavod Tito. To je sad bile sve kvalitetni pokraj, sport, znači i znanje. E sada, aj već kad spomnamo to da ga pokažemo ovoj sliku,
много интересна фотография. Ово е чувена генерација на КГ Куманово 79-80. Значи, кога се е пуштила сала, ја веќе ги читам поред, Ради Георгиевски као тренер, Зорна Петрушевски Джана, овдека е Милан Сотировски, па Антон Просеник, па Зоран Темелковски Меги, ова е Зоран Антич, па Душан Боцевски Жмара, наша легенда, па Буда Јолович, па... Драшковиќ? Драшковиќ, така што има драгстор, тој е на Мошак Јаде, покојни Саша Овчар, одличен играч. Одличен играч, моја генерација некако много млад умре. Бранко Спасовски некој, па ова е Саздов. Зоран Саздов. Покојни Вириан Геловски и Страшето Зоровиќ. Еве го таа слика, изваредна генерација некако Куманово. Ова екипа само што се е пуштила спортска сала. Да. Еве го. Тоа е био празник за град, ишло се на утакмице, пуна сала, атмосфера. Сала, нон-стоп, пуна, прекрасни. Ми сме живеале за тој да отидеме на овој утакмице да го гледаме. И увек е био термин, ја се сечам, као сега, субота, 19.00. Тако е било, да. За да биде испунет ден. Цел ден си по овој навечер, спортски се, овој набивање, прекрасно. Од тој дел, после тој... И Јадранко, мора да се подсетимо, кога го пуштава нашу спортску салу, тој е био еден голем празник на град. Па види што тоа е нешто ново. Најубава сала е било. Најубава сала во Македонија. Ја имаше контакт со архитекта, живи у градски дзет. Тамо со фирма, ја што работа едно. И седимо на едно, викам, како познат си ми, вика, како не, вика, ти вика, ја дека си збору Кумановски. Вика, Кумановец си ти, викам, да. Да не е Живко Гилевски жит. И па тоа, ама он почина пред едно, пред 6 месеца дали. Абе, тоа е чудна работа, живот што ти... А не, тоа е друг, тоа е Благоје, не е Живко, него тоа е Благоје од Скопје, тоа што почина е Сак. Па тој брже почина... Да, Сак брзо почина, знам за кога збориш. Да, Благоје, мислам. Благоје, али призиме не знам кому беше. И ми да кажемо, тоа е позади собрани, он, градски дзид, тој живеше и вика, тоа е моје дело, знаеш, со Здико си кажуеш. Па по возрастен човек беше, не ми изгледаше да вој... 92 години. 92, и иду прешиви га тоа, викам, абе, кога е архитекта, знаеш, пие смо кафе, разговара смо за Куманово, га интересираше, и му збореше Кумановски, викам, много е интересно, и вицеви се интересни, добра, ајо ќе ти кажи. После ми кажа, вика, Јовицата е попотекло дечко, исто машински инженер, попотекло Кумановско, скашко, се вика, а вика, Благојче за мина. Викам, нека му е лака земја. Да, али има си своји заслуги човек. Има си своји заслуги, да. Па и оту се бемо ми, да кажемо, квалитет. Много генерација се прошле кошаркари. Да, да, да. Ако ги се гредимо од Соколану, па наамо, тој треба ни... Три емисија ќе ни треба да ги наредимо, да. Сигурно, дека ќе треба, затоа што у тој време спорт беше некој, да кажемо, као... главна да река, ајде професија, не е професија, него голема љубов беше на спорт. Празник за град е било, празник, да. Ама имаш усви, па само може у дел на местни заедници што бева кошаркашки тимови. Значи, Гојчо, 11. ноември, свите ти имаше 12. Тој беше, да не кажу, на ниво на прво беа Југословенску лигу. Такав квалитет, таа генерација, Коки, Тонито Симо, Сашо Солар, Сашо Солар, брат на Зоки Солар. Зоки Солар, тој све беше една изваредни играч. Коки у банку што работи, он беше преди. И Роме бие добар играч. Роме, Роме, да, Косилјак, да, сви тој. Бране Мачи играе исто, да. Да, тоа е мојата генерација, ова е првата генерација каде се учили овие од нима. Е, сега, да те прашам, ти се венчаш кој годину, супругу? Па веќе завршиме, значи тие сви работа. Ја 91 годину правиме обенчање, моја супруга Мелита. Она каде работи? Марковиќ. Па ми работиме семејна фирма, работиме заедно од почеток, затоа што у тој време ти кога си завршил факултет, извини, одмали си поштаја приватно или? Да. Затоа што видиме ситуација дека овие фирмите што ми треба да работиме, збориме кои се зарибава со машинство, со инженерство, почнава да пропаѓа, односно почнава да се затвара и не прима сва. Значи, многу инженери останава технолошки вишок и сега има еден парадокс. У цивилизирани земји инженер не може да биде технолошки вишок, он само може да биде корисен знање.
дел од овој плејадо на инженери нема на кога више знање да пренесемо. Значи, фактички, ти си репоштаја приватно да работиш од 85-то? Да. Значи, цел живот работа приватно. Приватно, да. Да. Имаше период, док бева, да кажемо, збору валута као марка, значи, се работеше много квалитетно, много професионално и имаше и заработка. С промену на евро, починја да паѓа в бизнес. И само погледни на годишниот ниво, колко се ревизирав, колко пропадне фирме. Малите и средните фирме са на удар, они не може да издржим. Начин на кој е поставено. И даноци, и сви тие работе, и придонеси, не може да ги издржим, затоа што нема доволно работа за да можеш ти да постигнеш да ги платиш тие давачки. Вика, како обстануе? Ебе, видиш, ми дека, ако немаш, пази, ако немаш стопанство, нема данок, нема порез, нема ништо, државата одумира. Значи, ali тешко некој доходи. Бруто домашен производ се базира на базу на фирме кои работи, кои прави бизнес, кои прави увоз. Они го пуни буџет. Они го пуни буџет. Ако немаш ти денеска, да кажемо, производи направени и продадени, у тој дел ми што се сега трудиме задни 5-6 години, за енергетски сектор, значи да се прави уштеда на енергија од обновливи извори на енергија. Значи, по законску регулатива на Европска унија, Македонија мора, значи има обавезу, да 20% користи алтернативни работе. Извини, ја може да прекинув. Кад беше у Црногору прошло лето, да таму да снимам за Јасмину Голубович, тој изјаве да зимам, и гледам на сви плантажи у Црногору, тие фотоволтаици, кинези таму инсталирале и црногорци се екструи си има во веќинам от тој веројатно беше да е. Да, овако и тоа е. Значи, тај програма е правена. Ми негде околу 10 инженера го правима тој програм од 2003 година. Самиот систем, значи, ни една влада тој дел не га подржуваше, за тој што да кажемо, Евана, како купац на бивше електростопанство, ми да кажемо тој време протестирамо да не се продава и ми стоимо на став како Стопанска комора за енергетику на Македонија, дека енергија мора да биде у државно собствено за да нема манипулација. Пошто сами може да видите сега какви има, да кажемо, еве, да кажемо сметки за струја што са, видите дека 300 денара е потрошена електрична енергија, а мрежарина, маймунарина, или таму да не се изразуи сега малце вулгарно, достигнува сметка 1200 денара. Тој у ниједен пресметкован систем во Европска унија го нема. Значи, едноставно, еден мал број на луѓе не сакав тој да го реши. Затој што самата енергија го ствара бруто домашен производ. Ако има ефтина енергија, производ ќе ти биде поефтин и може да си да конкурираш на пазар. Погледајте ги само града, кажуваме, тие некои зарадиши на чебларска индустрија што бева, скоро 90% затвара, затој што не можев да стигнем давачки. Да, оне да чудека, сви се затворили фирме, да. Сви се затворили, не само тие, еве сега има, да кажемо, и една фирма затворена, и нико затворена исто за утој браншу, ма не само утој браншу, у другија бранши, и у Куманово нема индустрија. Значи, нема индустрија која покрива 3-4 илјади радника. Без разликовија, трговија, што са, тоа е сасвим мало. Покривање... Сакам, значи, да резимирамо дека што повише фотоволтаици, алтернативни извори на електрична енергија, боје за држава. Па тоа е, гледај сега, тоа е Македонија, спрема географску положба, значи она има од 280 до 305 сунчеви дана. Да. Значи, ми со тој програм од 2003 година, што не заживеа, едноставно беа спречувани до дан данас, законската регулатура не дозволува. Значи, треба да се направи мапа, енергетска мапа, и ми можеме со фотоволтаици да си ги покриемо домашни потреби. Покрај тој, значи, за задни 20 години енергетски сектор е запоставен тотално. Еве, гледа се и тој. Сега не смеемо ми да кажемо да ги продаваме, дел имаше дебата, дел на инженери, кои се буни. Значи, енергија мора да биде у домаш, не може да биде ни грчка, ни турска, ни чија. Ми имамо доволно пари, ако сакамо тој да го направимо, можемо да го направимо с наши средства. Бит, не можемо ми самите задолжувања, значи, доведеш у ситуација да немаш никакво бизнес планирање. Затоа што не знаеш у момент колко ќе ти биде струја. А она ти е основа
temelj, за да можеш ти да га правиш производ. Свикуде што се бидели било слаткарница, да биде некои са поголеми, некои помали потрошачи. И сега, нуди се да кажемо на овие помалите потрошачи, законски правни лица до 40 кВт, физички лица до 6 кВт. Мисло дека, наш ставе дека нема потреба на ограничување. Ради емисију на CO2, значи загадување на целокупното земјанско клубу на ваздух, значи свидем на алтернативен дел. Да кажемо, еве, Индија скоро цела, колко е на 1,6 милијарди, цела е под фотоволтајци. Значи, тој програм ми га имамо направено, меѓутим, еве, не успеа да се реализира. Јадранко е среќан семејан човек, имаше деца и тој ти е најголемо богатство, ако на свако човека. Па имам, да. Значи, имам две керке. Една живи у Србија, она е магистр по право. На кој град е у Србија? У Вршац. Таму одадена, значи? Таму одадена. Имам едно внуку од њома. Нека живи и здрава. Да, фала. А другата керка Милена, она е магистр по економија, надворешно трговија, и она живи у Минхен. Таму. Ево, во прилику да ги поздравиме ним пуно. Да. Они ќе го гледаме емисија на YouTube и сигурно. Да ги посакаме на нима се најволи во живот. Исто. Ја за мој живот мислам дека сам ги школуваја, воспитаја, да живе да, тоа е најголемо богатство. Да, да живе еден нормален живот. Имав си своји успешни приказни, образовани са, омужени, семејно збринати. За родителот тоа е најголемо богатство. Најголемо богатство, да. Е, сега и малце што са подалеко, меѓутим, целата генерација збору да. И на едно и на друго керку са надвор. Кој у Брисел, кој по Германија, значи тама тој дел са, затоа што децата, ова е смрт современа генерација, влада с неколко јазици. Знае англиски, знае шпански, италијански. Еве, керка ми сега има и званично завршено курс по германски, значи мора да се разбираш јазично. Да. Па ми смо сега тие, една да кажу, се ставлимо тие кривци што не сме ги оставили да кажемо позицију за да идем на подобро. Самиот систем таков, е. Таков бидна. Тоа е збору за свите. Тај цела генерација е наша заслуга зашто се побегнале. И на крај, за крај последно питање, како ти е испунет ден Јадранко, во кој си и ден денеска физички активен, гледам, движи се, идеш? Па, обично... Имаш ли некој агенду од Саба Јадранко? Не, не, имам агенду, значи, ја негде станувам околу 6 сат, правам некој или движење утринско, онај некој ритуал, чај, кафе. Чај, да, да. Радно време почиње од 8, почињаме од договори, значи, тековни работи што работимо, каде работиме објекти, да кажемо, за фотоволтајци, каде работиме објекти за грејење, каде работиме објекти за климатизација. Сработувам, јас сработувам со, да кажеме, скоро сви фирме во Македонија. И тој еден ден, еден, да кажеме, соболешен ден почиње со договори, например, јутре треба да се најдемо троица колеги, правиме еден нов систем на пренос на енергија, ќе го држи малце у тајно. Кога ќе го направимо, може да не повикате емисија да го може, презентирамо. Дел од тие колеги сме работали нешто и за да дадемо помоќ на техничко училиште Наце Буѓони. Он има таму наш еден проект и се задоволни. Добре. Нешто и се снима. Тако и да у дел на тој проблематику со енергија да се бавиш е интересантна работа. Имаш колеги од сви сфере. Посебно сега овие нови системи што се фотоволтајци, да кажемо мали системи по ово интересно луѓи, знаеш, гледав како со седен два колектора направи, работиме во фрижидерче, работиме во телевизор, ово е оној, што порано било мислам на имен, кога требало мрежа, требало овој. Значи, на 100% се менја начин на комуникација на живот. Хвала ти пуно што беше гост, сат и 20 минути, мислам дека пуно зборимо, ќе те поканимо пак да се видимо друго прилику. Але и на вас на покану. Току за денеска поздрав од ресторан Ексклузиви, се најбоје.